Прекењето на опозицијата во парламентот е засега единствената обврска која е исполнета од договорот во пржино, и тоа во утврдениот рок. Сепак, најголемиот дел од она што беше договорено останува како неизвестност. Како прва тема што требаше да се исполни, и тоа до 31 јули, е да се модифицира составот на Државната изборна комисија, прашање кое се најде и во забелешките на Прибе. Ова е и натаму дел од преговорите на работните групи на четирите политички партии за изборните регулативи, и тоа со посредство на белгискиот олеснувач Питер Ван Хауте. Неофицијално се вели дека за него веќе е постигнат договор, дик да биде составен од 9 членови, од кои тројца ќе бидат од редовите на власта, тројца од опозицијата и тројца независни експерти. Како еден од најжешките теми од овој документ е изборот на специјален обвинител, кој треба да биде назначен на 15 септември, но од она што е познато, работните групи се далеку од постигнување договор. Копијата се кршат во однос на правната рамка. ВМРО-ДПМН инсистира неговото работење да се уреди со подзаконски акти, што за СДСМ е неприфатливо, бидејќи тоа не обезбедува негова целосна автономија и независност, и оттука очекуваат тоа да биде уредено со посебен закон или измени на постојниот. За ова во договорот прецизно е наведено дека специјалниот обвинител треба да има целосната автономија за да ги истражи случаите од преслушувањето. Поради кусите рокови и тврдите позиции на партиите, останува неизвесен овој дел од договорот од пржино. Па оттука, и СДСМ со најава дека ако не се избере специјалниот обвинител, ќе го преиспитаат враќањето во парламентот. Како втор жежок момент се оценува именувањето на новиот министер за внатрешни работи од редовите на СДСМ, но изборот треба да биде во согласност со ВМРО-ДПМН и ДУИ. Министерските смени треба да се случат на 20 октомври и покрај МВР, СДСМ ќе постави свој кадар во Министерската фотелја на труд и социјална политика, како и заменици министри во земјоделство и информатичко општество. ВМРО-ДПМН пак ќе постави своји заменици во Министерството за внатрешни работи и за труд и социјала. Владата на чело со Никола Груевски треба да си поднесе оставка до нова година, а до 15 јануари треба да биде избрана новата влада која ќе ја предводи личност од редовите на ВМРО-ДПМН со програма ограничена на условите за организирање предвремени избори на 24 април идната година. Договорот од пржино е потпишан од лидерите на четирите политички партии, на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, на СДСМ Зоран Заев, на ДУИ Али Ахмети и на ДПА Миндух Тачи.